Во последните 24 часа се направени 1694 тестирања, а регистрирани се 225 нови случаи на ковид-19. Во Скопје 96, Куманово осум, Штип седум, Прилеп осум, Тетово 15, Струга три, Велес пет, Битола осум, Охрид два, Кавадарци шест, Гостивар два, Гевгелија еден, Струмица 11, Крива Паланка седум, Радовиш еден, Кочани 17, Пехчево еден, Берово 10, Валандово три, Виница еден, Делчево два, Кратово еден, Свети Николе шест, Кичево четири. Починати се шест лица, тројца пациенти од Скопје на 63, 71 и 83 годишна возраст, по еден од Прилеп на 78 години, пациент од Тетово на 63 години и Битола на 59 години. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 96 оздравени пациенти. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 18.363. Бројката на оздравени пациенти е 15.164, на починати 749, а во моментов бројот на активни случаи во земјата изнесува 2450.